Днеска дојдовме заедно со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господин Никола Груевски, и со членот на извршниот комитет Никола Тодоров, практично да видиме како се спроведува активноста за собирање на идеи од граѓаните, а поврзани со подготовката на програмите за следните локални избори во 2013 година. Како што и сами можевте да видите, огромен е бројот на граѓани кои што доаѓаат и даваат многу конкретни, многу практични и многу рационални идеи поврзани со проблемите кои што ги имаат во нивниот секојдневен живот. Од потребата за игралишта до потребата за поефикасни медицински услуги до разноразни комунални, инфраструктурни интереси кои што ги имаат граѓаните. Можам да ве информирам дека оваа акција се спроведува во 30 градови во Република Македонија, а во Скопје истата акција се спроведува на 5-6 различни пунктови. Искуството кое што го имаме во досегашните подготовки на програмите и на минатите парламентарни и на минатите локални избори кажуваат дека токму овие идеи кои што доаѓаат директно од граѓаните се најпрактичните и најпотребните работи кои што граѓаните ги препознаваат во понатамошниот процес. Значи, секако партиите се тука да понудат они што мислат, меѓутоа граѓаните секогаш треба да имаат предноста во утврдување на приоритетите на политичките партии. Затоа оваа пракса се покаже како успешна и без разлика на одредени критики кои што се појавија од страна на други политички партии, ние сме апсолутно сигурни и позитивни дека ово е начинот на кој што политичките партии треба да работат во иднина. Ледимовски, прашања вон темата, може? Повелете, да пробам. Како се односите со коалицијскиот партнер, имали подобрување, одржувате ли контакти? Институциите функционираат во полна смисла, парламентот функционира во полна смисла, разликите кои што постојат по однос на одредени политички прашања се исто така понатаму актуелни, ќе видиме низ разговори, контактите постојат во следниот период како ќе се развиваат работите. Дали имаше средба меѓу премиерот Груевски? Во моментов немам информации и не можам да ви потврдам кога таква средба би се случила. Тој го блокираше носењето на законот за бранителите. Кои ќе бидат вашите следни постапки? Носењето на законот не е блокирано, тие користат соделовник овозможени права во расправата. Ние и понатаму стоиме на ставот дека тој закон е позитивен и дека македонскиот парламент треба да го донесе. Дали може да се очекува повлекување на законот или пазарување? Јас ви кажав дека ВМРО-ДПМНЕ стои на ставот дека законот е позитивен и дека стоиме на ставот дека тој закон треба да биде донесен од страна на македонскиот парламент. Во кој ниво се одвиваат контактите? Зашто рекате дека Ние секојдневно се гледаме со колегите на работа, тековно разговараме за различни прашања. Значи заедно работиме во исти институции, во исти канцелари. А лидерите на двете политики? Не можам да ви потврдам таква информација се уште. Благодарам многу. Благодариме.